Некогаш играл фудбал, се шетал со другарчињата и одел во училиште. Но пред 20 години, излегувајќи од училиште, автомобилот село Буковиќ го удрил пошто останал неподвижен. Ова е 28-годишниот Фуат Бетири од селото Раховиќ во општина Сарај. Тој секој ден поминува по 1 километар за да наполни вода кај селската чешма. Откако му починале родителите, а брат му го напуштил, 4 години живеа сам во куќа во која нема елементарни услови за живот. Вели дека без помошта од жителите не би можел да преживее. Ја имаш пон диме. Диме, најпаве, најхаја, најасаја, ситка мунци. Се Се сум дали пара пара по кому, по дова. Диме динарма. Сум дали пара. Мен да се ези. Сум шкенјам Буковиќ, ма, дарк, ми кам. Дур Николис. Ме шум ме визиту баба на джен викенд, на те борат. Че е мунцате? Ме визиту баба. Шка ки ме камен за дур тва? По келим, ти му каш, келим кара. Джаш му јам хвам шок соп, шега. Трум те, ше си ми качи ти јаш. Gjash mu jam kanë shukë sopë. A të e këmë pa 7 vjetë. Ku të shkejti kejti? Buković. Ishtë të harë për shkolle? Po, për shkolle. Për shnjore isha të shlua. E nëse e kalova gjatë më rrasë ndala në mshkeli kejti. Автомобили. Единствените приходи на Фуат се 2000 денари месечно социјална помош. Уморен од сиромаштијата и тешките услови за живот, вели дека честопати заспива и се буди гладен. Долу кањем. Кањем долу, па... Куркам паре и прасити кај тендорот ми мари. Куркам паре и честопан. Е. Та са је па Бог? Е? Са дит мујќеш ме мејт па Бог? Ни, дидит. Тредит, па. Ша по бана то дидит? Кога, ај, ри. Пиуј, кафе, пиуј. Фуат не може да работи и да обезбеди храна за себе. Тој бара хуманите луѓе да му подадат рака и да му помогнат да добија количка и храна. До сега, ниту една институција не го контактирала. Тој е подготвен да живи во центарот за лица со посебни потреби.